секој четврток на Радио Лидер. Скопје урбана приказна. Вечерно шоу со скопски приказни, раскажани од скопски урбани ликови. Секој четврток, 20 часот на Радио Лидер. Добро вечер, почитувани слушатели на Радио Лидер 107.4 и добро вечер на сите оние кои не следат преку лајвстримот на Facebook на официалната страна на Радио Лидер. Уште еден четврток во овој термин резервиран за Скопје урбана приказка од 20 часот заедно со мене Стефан Кирков, кој во овај на автор и на водител на оваа емисија, на овој подкаст, ќе бидам со вас заедно со моите гости, кои се надевам дека ќе го задржиме вашето внимание овие 60 минути, а јас ветувам дека денеска ќе имаме едно од подобрите емисии од како започнавме со нашиот проект Скопје урбана приказка. И денеска сум во дресот на Вардар и тоа има посебно значење за мене. Кога некој ќе го облече овој дрес, не е само да го облече, него овој дрес има значење, овој дрес има срце и ово име Вардар не е само име. Но малку покасно за се тоа на што ви го спремам денеска за нашиот клуб, ракометен и фудбалски претсет, фудбалски Вардар, а потоа ќе зборнеме со моите гости околу целата ситуација. Скопје урбана приказка, самиот наслов ни кажува дека скопски ликови кои говорат во Скопје урбана приказка. Говориме за Скопје, за нашата метропола, град во кој сме родени, не врзуваат најдобрите работи кои ни се имаат случено во овој наш град или оваа метропола кој што умееме да велиме. Чинам дека ова е единствената, ако не една од редките емисии каде што може без перде на јазикот да го пофалиме сето оно што треба да се пофали и да го искритикуваме сето оно што треба да се искритикува. И стално со моите гости кои стално одбирам да се скопски ликови, луѓе кои го знаат асфалтот, ја знаат улицата во Скопје, го знаат, ја знаат секоја населба во Скопје, ги знаат сите култни места. Бирам луѓе кои се родом Скопје, кои се основно полудници на, да кажем, на нокниот живот, на првите дискотеки во Скопје, првите манекени, првите луѓе новинари, луѓе од шоу бизнисот, скопјани родени, овдека кои овој град направиле многу и се вложиле за овој град и навистина им е криво и е темна приказката затоа што во поново време се што она вредеше во Скопје, го констатираме со моите гости дека умира. За жал, кој да е градоначалник, која да е политичка партија овде, не фаќаме никаква страна. Го критикуваме, ако треба и с име и презиме, ќе го критикуваме оној кој е виновен за овој темен мрак кој ни се случува во нашиот град. А какво е Скопје денеска? Стално го говорам тоа. Имаме општи хаос во собракиот, раскопани булевари, улици кои само чинам дека во Скопје и во Македонија може една улица, еден булевар да се гради со месеци. Прво ќе се изгреби асфалтот, а потоа ќе се чекаме да дојдат 20 мајстори кои ќе работат 6 месеци да се поправи една улица и можеби со ова треба да влеземе во Гинес како луѓе ангажирани за правење на еден пат 6 месеци. Општи хаос во собракиот, скопјани заборавиа да се смеат, Скопје стана небезбеден град. Убиства, мито, корупција. Улици темни, изгаснати светла, Скопје повеќе не е онаа метропола. И како да привлечеме туристи во нашиот град? Како да повикаме некој пријател од надвор и каде да го прошетаме? Навистина, доживуваме еден темен мрак и ја вакво Скопје не го познавам. Луѓето кои ме доаѓаат на гости во урбана приказка, не го познаваат нашето Скопје и сме согласни дека место да одиме напред, не одиме се назад и назад. И сето тоа не боли. Не боли и стално бараме да, и покрај тоа што ќе критикуваме, бараме да начин да апелираме од ова место, од овој медиум, на социјалните мрежи, затоа што се покаже дека во последно време социјалните мрежи имате да какво влијание од оние кои зимаат наши и ваши пари, почитувани скопјани и се избрани од народот да го водат овој град. Така да стално говориме со моите гости, позициите се минливи, но треба да оставите нешто позади себе. Испремајки се за денешнова емисија, како и секогаш, сакам да ми дадам еден краток вовед во оние последни случувања кои се случуваат во нашиот град. Борам овдека да ви прочитам и неколку Facebook статуси од наши познати новинари кои ја пратат ситуацијата во главниот град и ја опишуваат онаква каква што е, без перде. Така да, Јорданка Ивановска Јоци е едно народ која подолго време пишува, подолго години пишува за нашиот град и според мене и според многумина една од новинарите кои
реално ја пресликува ситуацијата во Скопје без фаќајќи страна дали доаѓа од една политичка партија или друга. Така да, еве, барам само еден статус кој сакам да ви го споделам од неја, а тоа е околу последните случувања со оној проблем децински кој Скопје го има со уличните кучиња и со на предпријатие Јапалајка. И ако мислевме дека нема ништо по-лошо од претходниот градоначалник Петра Шелегов, кој е запаметен во историјата на градоначалници на град Скопје како човек кој не остави ништо позади себе, ниту еден капитален проект, гласавме за модерно Скопје, донесовме на функција градоначалничката Данела Арсовска во која верувавме и поверувавме во програмата за модерно Скопје. Но и две години од нејзиниот мандат, освен тоа што промени 20 директори на јавни предпријатија, значи проблемот не е до луѓето и до директорите, него чинам дека проблемот си го има самата Данела Арсовска, промени 20 директори, нема со кој не се испокара, и градов во моментов е заслужен, она е заслужна за градов што е во моментов во таква ситуација каква што е. Бездомните кучиња и ПЛАЙ, како огромни пари се делат наши и ваши за да го решим овој проблем со кучињата надвор, е препишен на името Данела Арсовска и на тоа јавно предпријатие и ПЛАЙ, па и оси во еден неизвестен статус во последниот период пишува, точно пред мен, Ани Магмунди си го приватизираше Јапалајка. Директорката си поставува другарки од Ани Магмунди по управни одбори, а ја ги вработува во предпријатието. Па вели, на последната седмица на Совет на град Скопје, советничко прашање од Јубица Јанчева од СДСМ, директорката на Лајка Радмила Пешева, мртва ладна, со едно тивко гласче како да ја паднал шекерот и ќе ја припадне одговорница, потврди како Елена Пипонска е во исто време и член на управен одбор, но и вработена во Јапалајка на позиција, замислите, немалку не повре негов раководител. И кај се оние друштва за заштита на животни да кажат сега нешто, се воскутат на Нарсовска, взимат огромни хонорари од тоа јавно предпријатие, а на терен што гледаме? Скопјани се напагани од уличните кучиња, кучињата се честа мета на собраќајки, на трујачи и џабе е буквално све кога се ставаме во ситуација да се ставаат овакви, можем да кажем, ликови кои не се соодветни за својата позиција и се таму само за да дръпнат мал дел од колачот и да само со предобивки за себе. И вика, и не може со години да се кара со Трифун Коце со Шелегов во име на безбедни животни, на крај да се спикате сите по управни одбори и внате во предпријатието како директори на раководители, а за тоа време бездомни кучиња има на секој чекор и проблемот не е ни шепнат, вели оци. Го решаваат обични луѓе и издруженија кои помагаат од љубов, а немаат ни есап, ниту пакјар. И тоа навистина на терен е буквално така и секоја чест за тие активисти кои, тие урбани ликови од Скопје кои ги заштитуваат бездомните кучиња, затоа што кучињата не се виновни дека се на улици. Чесно е бирократија да гуки на дружинијето зад кое се кријат за да полнат чекмеджи да се носат во мајчината и они и советничката група наречени Зелен Хуман Град. Каде се сега Зелен Хуман Град, почитувани Скопјани, да реагират на сето овие неправди кои се случуваат во Јапалајка и со ситуацијата за бездомни кучиња? Едноставно, буквално штама. Си влегува во управни одбори, си се напикаа на позиции и еве сватихме за кого Скопје Зелен Хуман Град се доби 200 советнички места во град Скопје. И целата била нели само да се догреваме до столче, не да направиме нешто корисно за нашиот град. И ајде да не ја политизирам толку да емисијавам. Сите сме сведоци на тоа што и како и каква приказна се наоѓа нашиот град Скопје. Така да, едно нешто случување кое се случи помеѓу двете емисии, тоа е во неделата, македонската ракуметна репрезентација играше, го играше последниот надпревар со Турција во квалификациите за светското првенство и овде од студиото на Радио Лидер и осилиот тим на Скопје Урбана приказка им честитаме за освоениот пласман на уште едно светско првенство кое ќе биде во јануари 2024. Меѓутоа нешто мене што ми остана врежано, дека јас не пропуштам дуел на македонската ракуметна репрезентација, како никогаш до сега немаше таква атмосфера во Борис Трајковски. Кога на луѓето да, буквално, име страф повеќе да викаат напред Македонија. И тоа ме плаши и не знам докаде ќе стигне тоа, почитувани Скопјани. Нешто позитивно кое исто така се случи во измеѓу двете емисии, кое и денешната емисија ќе ја посветам на тоа, е еден статус на градоначалникот нам, Адрон господинот Тимчо Муцунски. Па вели во својот статус, на моја иницијатива на председателот и на својот општина, аеродром Дејан Митевски,
ФК Вардар ќе добие нов спортски терен Вардар, каде што може да ги одржува подготовките, надпреварите и тренинзите. ФК Вардар е име кој има долга традиција, гордост на Македонија и македонскиот спорт, а ние на ваков начин даваме силна и недвосмислена подршка на клубот. Денеска во мојот кабинет оствари средба со представници на навивачката група Комити, која неодамна е собственик на клубот. На состанокот разговаравме за иницијативата поврзана со спортскиот терен лоциран во непосредна близина на Јане Сандански. Очекувам по завршувањето на соодветната законска постапка овој спортски терен да биде ставен на располагање за потребите на навивачите и клубот. Да го поддржуваме македонскиот спорт и да се радуваме на нови успеси, вели Тимшо Мутунски, има фотографија заедно со навивачката група Комити, како безрезервно оваа општина и овој градоначалник и целиот совет за Стар Пазар ФК Вардар. А што е ФК Вардар? ФК Вардар, почитувани слушатели, гледачи, е овде маса ке ме превод, ке ме преовладат емоции, затоа што не сум рамнолушен кога разговарам за фудбалскиот клуб Вардар. За ФК Вардар се навива и старо и младо. ФК Вардар не е само име, не е само стадион, туку ФК Вардар е историја. ФК Вардар навивале мојот дедо, мојот татко, тајвам јас, ке навиваат и моите деца. ФК Вардар не можете ниту една политичка партија, ниту еден градоначалник. Никој не може да го уништи и да направи нешто со што неколку пати проба да го згаснат и да го донесат на работа на својата екзистенција. ФК Вардар е Пирај, почитувани слушатели, почитувани гледачи, и кој се поиграл со судбината на ФК Вардар и со судбината на навивачката група Комити, завршил неславно и е запаметен како или неуспешен политичар, или неуспешен гравначалник. Навивач, кога ќе влезете во Скопје, кога доаѓате од било кој друг град во Скопје, наидувате на графити во боите на црвено и црната боја. Па вели, еден живот, една љубов. Фронт, Скопје, ФК Вардар. Пароли. ФК Вардар и Комити Запад се уметност. Последниот столб кој остана да го брани она и малкуте, малку од македонштинава која некој во овој последен период застанува позади нејзе. Како овие луѓе, Комити Запад и сите кои се таму, се последните дечки кои останаа на браникот на татковината и си го зачуваат сето она што вреди. А ФК Вардар вреди и е вреден во нашите срца. И извинете, може би, за преголемите емоции кога го разговарам ова, затоа што во претходните две емисии кога разговаравме со новачката група Комити и со Борко Ристерски, кој е дел од ракометниот клуб Вардар, ни соопшти какви се не заговори и сплетки се правиле за овој клуб на Сазгаста. И нашите дедовци и татковци, скупјани и сите оние кои живееме во нашиот град, сме програмирани да си го сакаме нашиот клуб и нема да дозволиме да некој си поигра со судбината. Во моментов фудбалскиот клуб Вардар е во најтешка ситуација во поновата историја. И тоа боли, не боли сите, и затоа низ ова мој проект како еден, можем да кажем, водител на еден ваков проект Скопје Урбана приказка, последниве неколку епизоди ќе ги посветам за спас на ФК Вардар. Денеска ви подготвив многу интересни гости, сега ќе ви ги најавам, а пред да ги најавам само ќе ви прочитам нешто од навивачката група Комити. Купи за клубот и за групата. Во моментов сите кои сакаат да гурнат нашиот Вардар обстојува единствено поради финансиската и логиската помош на навивачите. Секако и поради прекосот на фудбалерите кои се херои. И навистина овие фудбалски имиња, овие херои кои денеска се во составот на Вардар, сметам дека треба да бидат со златни букви запишени затоа што го доживуваат најтемниот момент од кога овој клуб во поново време се соочува. Не радува тоа што не само Комити, туку и сеокупната јавност, народот ја препозна нашата борба и активно се склучува. Во сабота пред надпреварот со Тетекс пред стадионот ќе се продаваат маечки со чие купување финансиски го помагате функционирањето на клубот и групата. Скопје, почитувани слушатели, Комити Запад се мобилизира за спас на ФК Вардар. Дали конечно сватија велат од Комити Запад? Потекст за поздрав на Тимшо Моцунски и општина Аеродром. Ова веќе ви го соопштив. И вели, не помина ниту 24 часа од првата подадена рака за помош, а веќе денес нашите пријатели од друштвото Пазарлетско друштво, верувајќи во нас и во нашите искрени намери, донира 15.000 денари помош за ФК Вардар. Во име на групата, во име на Комите Запад им благодариме, борбата продолжува. И ова се само неколку Facebook статуси за нашиот клуб Вардар. Денес ќе ви спремив многу интересни гости, тие што
го видува профилот на на социјалните мрежи, сигурно веќе станува сваќа за кого станува збор. Веќе гости од каде што најточно ќе ги дознаеме добрите вести конечно кои мислам дека полекано сигурно доаѓаат за ФК Вардар. Ќе почнам од едно име и презиме кое според многумина е мотиваторот, силата на фудбалскиот клуб Вардар. Човек кој 7 години е во најтешкиот период со фудбалерите, кои може да видиме на сони клипови кои доаѓаат од собликувалната на нашите фудбалери, како е мотиватор и како мислам дека на свој рамења го држи и ја држи целокупната атмосфера во клубот. Велам добро вечер од студиото на Радио Лидер за, можам да кажам, иконата на Кумити Запад, иконата на Вардар во поново време, Филип Гашевски. Здраво, Фичо, како си? Добро вечер. Честа е моја што конечно те имам во студио, ми представува голема чест и задоволство и фала ти што најде време да бидеш дел од овој проект. Нема никаков проблем, мене е чест и задоволство што седам тука со вас. Икона на спортски клуб, како е да се биде икона на Кумити Запад и на сите оние кои го сакаат Вардар? Прво сакам да кажам, не сум икона затоа што уште сум млад и фала ви за таков комплемент, али не сакам да се експонирам со такви работи. Едноставно ми е многу драго што ме толку добро прифатили навивачи и нормално полесно функционирам. Потоа кога ќе презентираме мојот втор гост на мојата публика, веќе доволно го знаем, за да Кумити Запад те прифатат и да извикуваат дека си икона, ја препознаваат она искрена љубов која некој определен фудбалер ја има кон тој клуб. Ти покажи и докажи дека си и во најтешкиот период со Вардар, така да од сестрце ти благодариме за тоа што навистина си еден од мотиваторите, кој што кажав, кој до последен атом се вложува во оваа тешка ситуација да биде дел од клубот. Погледате, да, прво сакам да кажам, во клубот сум 7 годин и можам да кажам бев во најдобрата ера во историја, кога се пласиравме Европа Лиг, кога беше све, може да кажеш, со млети меко. И сега, за жал, во една ерата што ние момци не го заслужуваме тоа, али се на феноменален начин бориме да го вратиме Вардар тамо каде му е местото, едноставно. Што да вам кажам, сојна. И народот, и Кумити Запад, и сите оние скупини кои си го сакаат Вардар, ти низ години ве можеш и си сведок колку значи тоа име Вардар за Македонија и општо за Скопје. Така да, уште еднаш ќе поразговараме во теков на емисија, само да го презентираме и мојот втор гостен. Добро познат на Скопје, урбана приказна веќе по втор пат, затоа што кога прв пат гостуваше во мојот проект, гледаноста на емисијата беше наистина на едно големо ниво. И нема порелевантен човек и борец кој до последен атом се вложува за навачката група Кумити, и кога збори за Вардар сите препознаваме неговата емоција и тоа колку му значи. Добро вечер за Миле од Кумити Запад. Миле, како си ми? Благодарам, поздрав до вашите слушатели и вашите гледачи. Ние се бориме заедно, тие на теренот, ние на трибините, ние сме едно семејство, значи кое, како што кажавте, ќе го дајам и последниот атом од своите сили за Вардар да го воздигнеме таму каде што заслужува да биде. Ке го воздигнеме ли Вардар, Миле? Па не, што кога те, да, кога те гледам тебе и кога денеска се видовме пред емисијава, ја препознав таа енергија дека нешто добро се случува. Па, ние посакуваме и ние тежнееме кон тоа да се случуваат убави работи и веруваме во тоа. Немаме причина да бидеме, да кажам, дефанзивни или немаме причина да не веруваме во тие работи. Значи, едноставно, и самите момци на терен кои ќе ги видиме како гинат за нашите свети бои, имаме уште поголеми мотиви да се ангажираме не само на трибините, туку да се ангажираме и вон трибините, на терен, секаде каде што е потребна нашата помош. Гашо, еден од имињата и презимињата кои кажав и на почетокот, јас сум сигурен дека твоето име и презиме ќе биде со златни букви врежено, се целата екипа која во моментов играте ќе бидат некаде врежени со златни букви напишани во некоја историја на Вард, затоа што во поново време, не знам дали сигурно ќе се служи со мене, не сте имале гачо поголема криза, тоа што има во моментов? Не, тоа дефинитивно. Прво, што сакам да напоменам, нормално, таа генерација што сме сега, зборам од тренери, од фудбалери, од физиотерапевти, економистите, стварно треба да се записат со златни букви во една Вардарова историја, затоа што
тоа што ние го издржувавме, мислим дека не може да издржи нормален човек. Ние сме може ненормални, али го едноставно толку сакаме, почитуваме клубот, што едноставно имаме таква енергија и хемија, што едноставно мора да го вратиме тамо каде му е местото. Со што се се случило тако? Прочитавме ли медиумите, не зони известувања, Емиле ке ме поправи, може од кумите Запад кој доаѓаат, а ние информациите ги добиваме токму од нив, затоа што не видовме дека некој Вазаров фудбалер се пожелил јавно да каже што преживувате. Се случувате да немате плати, да немате место каде да тренирате, да немате обшти работи за тренинг, за настапи на товари. Едноставно да ви кажам, немаме ништо. Едноставно за плати не сакам да зборам, затоа што тоа веќе цела Македонија знае дека играме, може да каже, од љубов. Од љубов. И едноставно не знам како да вам објаснам и кажам тие работи, едноставно немаме буквално. Се мотивирате помеѓу себе во собликувањето? Па едноставно сите ние момци, тренери, едноставно имаме еден инат и сакаме да докажеме на сите тие што идат против нас или против Варадар или против сите тие проблеми дека ние можеме тоа да го направиме и дека нормално имаме голем товар, затоа што едноставно замислете си ние тренираме во Кадино и замислете се секој ден патуваш Кадино назад, немаме како се каже ни свој дом. Немаме свој дом, немаме едноставно све и во Кадино е обезбедено преко еден соиграч, не сакам име да зборим. Води со нам исто преко све то се помага. Не сте ваца да немате и вода за пиење на тенинг. Па има се исто случајно тоа многу пати, така да. Сакам да ве кажам, ние сме веќе толку мокни, толку психички и стабилни фудбалери што не може ништо да нас сломи, зашто сме едноставно навикнати на најтешките моменти што постојат. Мислим дека тоа што го преживуваме ние, ФК Вардар, не сакам да посакувам ни на најголеми душманите што се во фудбал, во фудбал општо, генерално, така да едноставно не сакам тука сега да вам кажувам немаме тоа, немаме тоа, немаме на тоа, сакам да ви кажам буквално немаме ништо. Ова е подкаст каде што можеме без перзен јазикот да си кажеме буквално све, да. Без разлика тоа дали некој му смета или не му смета. За овој проект и за овие ставови си одговарам јас како уредник и водител на оваа емисија. Ставовите се лично мои и за сите теми и за сите искажени работи си там. Биле, кој сака да го лишти Вардар? На кој му смета најпознатиот клуб? Вардар, срцето на Скопје, срцето на Македонија. Вардар има многу непријатели. Ја прво сакам да се да на тоа гача што кажа дека играчите не се жалат на тоа што им се случува, реално дека не излегла информација од собликовната на Вардар за реалните случувања во кои што се наоѓа клубот. Значи тоа е доблест, скромноста која што ја имаат играчите е доблест која што ги краси нив и која што го прави, кој што не прави нас горди. Значи, тие точно знаат што значи Вардар и дека знаат дека со тоа ако се жалиме или ако нешто пред медиумите кукаме, тоа дека ништо нема да добиеме. Нас ни е целта ние да се бориме, затоа што Вардар е нешто символ, значи нешто заради што вреди да се бориш, вреди да се воздигнеш над реалноста во која што се наоѓаш и да покажеш храброст. Ја ќе кажам една друга работа, дека ние сме спремни и да поместиме планини и да најдеме решение за Вардар. Значи, нашата одлучност е на многу високо ниво моментално и верувам дека ќе не сватите сега кој ќе ви кажам една наша реченица која што сме користеле во паролите наши и тоа е дел од нашето секојдневие. Значи, ние сме избодени од лавовски шепи, изгребани сме и од трнливи рози. Меѓутоа, се уште стоиме на нозе и се уште се бориме. Значи, тоа е нашата доблест. Ние не можеме едноставно да престанеме да се бориме. Нашата борба е вечна, бидејќи ние Вардари го изедначуваме со една многу поголема битка која што се води во држава, значи во Македонија. Ние Вардар го изедначуваме со Македонија. Кој ќе кажеме Вардар е Македонија, тоа има и директно значење и индиректно, и символично. Затоа што Вардар е Македонија, кој ќе кажеме, тоа се мисли дека Вардар е наследник на славниот клуб Македонија, кој што се фузира со победа пред
за време на Втората светска војна, пред да настане Вардар, а Вардар е Македонија затоа што Вардар она што го има е тој символ, тоа е она што се идентификуваат сите македонци. Значи ако Селтик како клуб, ќе го спомнам Селтик, иако е во шкотското првенство се надпреварува, со Селтик се идентификуваат сите ирци, со Вардар се идентификуваат сите македонци. Сите македонци. Да. А овие дечки фудбалери, мислам дека во поново време кој што кажавме не постои генерација која претрпела повеќе и претрпува се уште. Да. Ја црпат енергијата од вас. Вие мислам дека сте нескромно најзаслужни за овие дечки што гледаат колка варни од луѓе стои позади нив и се борат до последен атом да го издржат овој период. Ние меѓусебно се бодриме, значи они како што они се име мило кога ќе видат дека на дека кога играат на трибина има некој кој што е дојден дури на гостувања далечни и кога реално надпреварите не се од таква важност, значи страста се уште постои и тоа е таа хемија која што постои меѓу најувачите и играчите, особено цел тим, све што значи Вардар е голема. Таа е хемија красава многу одамна и многу е битна со облекувалната. Значи е, Гача е тука. Со Гача ние него можеме да го наречеме како еден дел од нас, многу не само дел од нас, туку еден од нашите водачи. Значи Гача има привилегија да водел западната трибина. Тоа ретко се случило на некој играч да го направи претходно. А да се навратам на прашањето кои се наши непријатели. Тоа па сите оние конкретно сака да го уништи Вардар. На кого му смета Вардар? Вардар на кој му смета, значи Вардар им смета на сите оние на кои што им смета Вардар тоа што го представува. Јас сега ви дадов една аналогија што представува Вардар. Значи Вардар ги представува македонските идеали, не само Вардар спортскиот дел, она што се игра на теренот. Бидејќи Вардар, дресот на Вардар тежи затоа што има историска тежина. Тој дрес го носеле многу битни луѓе, сме ги напоменавме, мислам, и во минатата емисија, легенди кои што многу значат и за македонскиот, балканскиот, па дори европскиот. Тоа дали примети кога го дава воведот за Вардар и јас сам ме превладе емоции и се ми закочи мислата едноставно кога зборам емоциите. Ние кои сте го сакаме Вардар сме така да кажем програмирани, не боли. Се тоа, еве преска почнав да зборам нешто по работа што сакав да ви кажам, може би ги заборавив. Така да Гачо спомна дека беше во најдобрите години во Вардар кога Вардар играше на градскиот стадион и во Европа тогаш градски беше полн, се извикуваше од сите грла напред Вардар. Зашто Вардар не игра на градскиот стадион? Вардар, зашто не игра на градски стадион? Ние знаеме дека јас од најмал возраст сум бил на Вардар на градски. Мене поим за градски ми е Вардар. Но тоа е многу логично прашање. Сите ние се прашуваме зашто Вардар не игра на градски. Одговорот сега е формално правно е бидејќи градскиот стадион не е предвиден за настапи во втората македонска лига. Значи само професионални клубови, односно во првата лига е само професионална. Само во прва лига може наводно настапува фудбалскиот клуб Вардар. Меѓутоа тука не станува збор за тоа бидејќи што ќе се изеде тревата. Да, нема што да се изеде. Или ставиме снимки на случајната. Не знам што размислуваат, меѓутоа треба преме да се решат прашањата поврзани со Вардар. Тука е, ова е големо прашање, сега што го отворивме, значи тука е инволвирано акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор, кој што стопанисува со стадионот, ПУИК, со НИФ. Они предходно биле и дел од управата на Вардар и имавме и соработка пред доаѓањето на актуелното раководство. Не може да се присетиме дека кога се отиде сам со Ненко, во тој вакуум простор од 5-6-7 месеци, Вардар не само што играше на градски сите надпревари до крајот на сезоната, туку и еднаш во неделата го користеше тартамот за шпринтови. Значи за еден тренинг во неделата имаше на градски стадион, во период кога ние го водевме клубот. Значи се не е само до парите или до моќта, туку е и до... Како да кажам, де треба да постои нешто друго, како некоја институција, некоја групација на луѓе која што како нас може тоа да го изведе. Да. Има интегритет за тоа да го направи. А дали веруваш дека постои заговор поради се тоа и веле Америка не игра Вардар на градски ради административни некои работи, дечкиве кои, кажавме до последен атом, се вложува за Вардар, немаат плата, немаат основни работи, и да стане на тенк докадено, го представуваат Вардар, се уште го носат во дрес. Постои ли заговор за се тоа што им се прави на... Сака да се откажат ли? Ова прашање, значи, ќе ви одговорам во пакет со предходното за тоа кои се непријателни Вардар. Значи, да, ова ние све што го гледаме,
затоа што ние го нудиме решението на Вардар, кое што е буквално логично, и до сега никој такво нешто не понудил за клубот. Так. Бидејќи тоа е нешто што е логично, а некој не го понудува, значи има некои други намери. Ние не гледаме ништо што се случува моментално во клубот и во последниве неколку години што е логично. Сите работи се нелогични. Да, ќе позборуваме и за добрите вести кои ги имаме да ги презентираме премиерно во Скопје Урбана приказка. Ќе направиме само мала кратка пауза, па потоа се враќаме да поразговараме со Гачо околу неговиот живот и околу сето на што не очекува за Вардар. Едва чекам да продолжиме. Така, почитувани слушатели, само за кратко и се враќаме во студио. Дади личен придонес кон поздрава животна средина. Замени само една третина од твоите патувања со автомобил пократки од 6 километри, со возање велосипед или пешачење и придонеси за намалување на твојот јаглероден отпечаток за близу 4%. Сите заслужуваме почист воздух во нашиот град. Активноста ја спроведува Центарот за истражување и креирање политики, поддржан од Шведска преку програмата за развој на Обединетите нации. Животот ти носи тешки предизвици на твојот дух и на твојот организам. Знаењето ќе ти донесе сила, но карактерот ќе ти донесе почит. Мултифункционален центар за буречки вештини и спортови. The Strongest Aerodrome. facebook.com/TSAerodrome. Се враќаме Диме во програма. Заки, едва чекаме, сега тоа збориме со Мили, со Гачо, едва чекаме да се вратиме, затоа што имаме многу муавети кои сакаме да се ги направиме, а вирваме нашите слушатели ги сакаат да ги слушнат. Филип Гачевски, роден Словенија. Да. На колку години Фичо доаѓаш во Македонија? На 23. Знаеш ли предходно нешто за Вардар? Знаев, татко ми се одаш збори што за Вардар, кај, е нормално. Так. Како Реал Мадрид и Барселона, Шпанија, така е Вардар во Македонија. Така, ти си пола словенец, пола македонец. Детството ти поминува во Словенија и потоа доаѓаш кај нас. Веднаш љубов на Вардар со прв поглед? Па, не беше на прв поглед, затоа што мој прв клуб беше во Македонија, Берганица, Штип. Така. И от таму дојдов во Вардар. Едноставно, стварно, никогаш не сум се замислил дека можам да кажам дека ќе ги срушим сите рекорди во Вардар. Да, честитки за последново твое достигнување. Да, фала. Тоа што го прочитав, тоа е 100 надпревари без примен гол. Има ли некој само во Вардар? Да, само во Вардар. Мили, има некој голман во Вардар? Ти си ли гугл за Вардар? Значи, таква статистика не се водела порано.
за непримен гол. Ја мислам, у поновата историја од самостојањето на АМО дека нема, ние дебатиравме баш со Гача приватно, дали постои некој друг голман, и не откривме кој можел тоа достигнување да го има, затоа што, иако во порано, да кажам, голманите, имало голмани кои што настапували долго време во Вардар, само додавме до им две имиња кои што може би можеле да бидат... По настапи, да, има по настапи, меѓутоа по ова достигнување на 100 надпревари без примен гол, би бил, малко од оваа историска перспектива е различно да се гледа, затоа што различни биле условите на играње фудбал, да кажам во поранешна Југославија. Тогаш да не прими над голман еден, не на Вардар, него на големата четворка да не прими 100 надпревари гол, тоа било врно големо достигнување, затоа што силна лига, во секаде можеш да примиш гол. Меѓутоа и Вардар во време на Гача, кога е Вардар силен, значи и сега кога е и лигата, втора лига која настапуваме, различно е. Меѓутоа достигнувањето секако е големо и не можам да го споредам со друг голман, иако е, како што кажа, значи историјата на Вардар многу добро ја знам, не можам да најдам кој може да биде тука. Значи, дали Драган Мути Барич го има тоа достигнување, сигурно, меѓутоа го не е само со Вардар, со неколку клубови. Само како со Вардар, мислам дека е моментално, да, треба да се провери тоа. Да, дека... Биле што тега ќе отвориме некои теми за по-добро утрешко на чека за Вардар, и одвај чекам да ги отвориме, но предходно маса ќе поразговарам со Фичо. Фичо, околу последниве настапи, са се ногаме нели во втора лига, не чекаат, да, уште неколку битни надпревари за да нели се дојдеме до пласман. Каква е ситуацијава во моментот? Па ево, например, уште три утакмици имаме до крај, официално уште еден бот не фали да сме официално во тај бараш. А нормално ние сите се надеваме уште колку надпревари на кикс на гости Варда, може да влеземе директно, што нормално го заслужуваме со таа борба и пот. И сакам само да кажам, дали е бараш или дали е директно лавање, важно. Тука сум 7 години, имам 3 шампионски титули, еден супер куп и нормално историски пласман во Лига Европа, али мислам дека ако влеземе ова година со Вардар, и што верувам дека ќе влеземе, мислам дека ќе биде моја најголема победа во мојата кариера. Така, колку сте мотивно врзан за овој клуб? Па... Ако знаеме дека е, те видовме на ракомет кога игра Вардар, те видовме, да, што кумите, не се штедиш кога набиваш за тие бои. Не знам како да ви кажам, але едноставно, стварно, сум таков дечко, едноставно, Вардар ми е дал много. Вардар ми е направил некое, како можам да кажам, гулманско име. И јас едноставно го враќам то. Так. Максимално и на терен, надвор на терен. И едноставно, сите тренери и фудбалери што биле со мене, има во мојата кариера во Вардар, многу странски поноди, што мислам дека... Имаш одбиено поноди за да останеш во Вардар? Не сакам ни да кажувам такви работи, але едноставно, ево, сум ги одбил, али едноставно, никогаш не сум си помислил дека ќе дојде ми, јас и Вардар, општо, во таква состојба како сме ден денес, и да стварно да се бориме. Але да, немате едноставно... да немате вода за пиење на тајник? Па ево, тоа е, але едноставно веруваме во Господ и знам дека Господ се овогаш наградува храбре момце, а ние сме стварно најхрабри и знам дека ќе нам успее. И сакам само да напоменам за едно големо благодарност до Комети Скопје, затоа што во ерата на Серге Самсоненко нормално имавме добра хемија, све, ал немавме таква армија од позади нас како сега. И стварно можам да кажам дека Комети се наш 12 фудбалер и едноставно таква армија, мислам дека тоа може само да се гледа кога гледавме во Србија Црвена Звезда или Партизан. Едноставно свакам час и нормално од сите фудбалери во тимот, едно големо фала до Комети, и сакаме само да нас нормално подржа до крај, да успееме сите, затоа што мислам, но мислам сигурен сум дека ако нам успее тој голем мет, и мислам дека ќе биде тој нихова една голема победа во нихова историја, така да. Па биле кога слушаш Гача со овие збора, знам дека си емотивно врзан и знаеш многу за Вардар. Колку боле овој муабет?
Одржувам исто како мој зборови да се. Прво сакам да доловам он тоа што го кажува, значи зошто оно станало Скопје. Ако прашаш некого каде е твојот дом? Значи тука треба да добиеш некоја емотивен одговор треба да добиеш. Домот е таму каде што ти е срцето. Значи он го препознал тоа, ако му е него срцето во Скопје, и сигурно тоа има зошто да му биде тука, затоа што е тука сакан и почитуван, и не само он, туку и целиот тим на Вардари, и заради тоа што гледаме токму тоа дека они се над сите неправди кои што им се случува, значи покажуваат храброст да им се спротивстават на сите неправди и да чекорат храбро напред. Покрај се што се случува, и тоа не можеме да останеме рамовишни. А вие како армија од луѓе, јас сум некој дел од дете сум со Комитет Запад, ние позади нив, колкава бројка сме, кои мислам дека срцето не чука заедно со фудбалерите на терен на секој нивни надпревара, го препознаваат Комитет, ја препознаваат ова искрена љубов на овие 12 дечи, 15 колку се во моментов во екипата на кој им се случува ова. Тоа е очигледно. Сам каже Гачо пред емисија дека... Љубовта е взаимно. Љубовта е взаимно. Значи, тоа се гледа, таа хемија се гледа после секој завршен надпревар, било да победи Вардар или да изгуби. Они секојаш доаѓаат ке нас. Заедно продолжуваме уште 15 на минути да пееме, да се радуваме во победите, да тагуваме во поразот заедно. Тоа е тоа, ние сме едно семејство и дишеме како еден. Значи, срцата ни чукаат во единствен так. Ја би го кажал тој так дека е седум осмински, бидејќи повторно Вардар го идентификувам со нешто како што е повисока цел. И токму и за тоа би се навратил баш на тоа, ја Вардар го гледам не само јас, него Вардар, што представува Вардар? Тоа би го да го продолжиме за да видиме зошто сака да се уништи. Вардар е симбол. Како таков, значи како симбол, Вардар не може да погреши на никого. Многу погрешна перцепција има сите оние кои што го критикуваат Вардар, затоа што го критикуваат името Вардар. Вардар не може на никого да погреши. Символот не може да сгреши. Символот не може да навреди некого. Символот не може да задолжи. Не може да се задолжи символот. Како ќе се задолжи символот Вардар? Значи само може да го задолжат или може да му наштетат оние кои што го управуваат или тие кои што имаат моќ да му наштетат. Од позиција на власт или од позиција на моќ дадена од некого. Ме разбирате, значи символот не може да го сгреши. Вардар треба сите да го сватат како символ и многу подлабоко од тоа. Значи не е само тоа, ако е символ, треба многу е битно прашањето како државата се однесува со своите символи. Тука, а битно, како се однесува? Како се однесува државата со символите? Еве Вардар, земете историска хронологија. Срешно гледаме во последно време нејасно како се однесува. Не мора да идеме многу назад, кој треба да идеме 20 години назад, само и да видиме дека сите оние што доаѓаат, што влегуваат во брак со фудбалскиот клуб Вардар, кога ќе дојде разводната парница, они се идат со имотот на Вардар, Вардар останува без ништо. А Вардар не може да сгреши. Државата може да покаже со тоа што државата ги има сите механизми за да ги заштити своите природни богатства и символи. А Вардар е едно од тие природни богатства и символи, едно од ретките символи на Македонија кој што се живи. Ако напишеш на Google Скопје, второ што ти искача е фудбалски клуб Вардар. Трето што ти искача е навивачка група Комитет Запад. Тоа е нешто што не може да се побие и... Се кажува. Секоја позиција на секоја политичка партија е минлива. Денес си тука, утре не си тука. Ама треба да биде за паметен по нешто. Секој што пробал да го уништи Вардар, не успеал. Не успеал. Меѓутоа, нас не ни е тоа доволно, затоа што цело време ќе се обидуваат, бидејќи нема систем. Тука треба да се воспостави систем каде што символите на државата, на Македонија или конечно на татковината ќе бидат заштитени. Значи, Вардар е символ на Македонија и мора да биде заштитен. Во сите договори кои што претходно биле случувани со Вардар, Вардар не е заштитен. Треба да ги погледнете само договорите, малку да ги проучите и ќе видите дека заштитен е само инвеститорот или трета страна. Вардар не е заштитен. И ќе ги оставиме дечките без вода за пиење на тегник и без основни средства за плата, како што кажа Фичо, да не правиме муа. Тука има и друга приказна. Вардар тоа што тука фали менеджмент. Во Вардар не треба сега да бидеме ние да критикуваме се и свашта. Тоа е едноставна работа за води.
менеджмент, за тие основни реквизити за функционирање на клубот, менеджментот тоа треба да го обслужува на клубот. Значи тие работи не паѓаат од ните пак било кој клуб ги купува тие. Има спонзорство, еве конкретно тука се не треба да рекламираме кој. Тука можеме што сакаме се кажи. Од тука да почнеме, од тука да почнеме. Ова флаша вода. Значи треба да отидеме само таму тие што ја произведуваат и да најдеме заеднички јазик. И верувам дека тоа ќе биде едно од следните чекори, бидејќи ние веќе преземавме некои наши активности. Е, тука да чекам. Да, веќе преземавме некои активности и не тоа оставаме ше да ми избега со тема. Се шалам, нема да ме сватиш погрешно. Ајде за поубавите работи. Видовме Општина Аеродром прва меѓу иницијативите за спас на Варса. Што се случи во овој момент? Па тоа што го направи Општина Аеродром е токму тоа што треба да го препознаат сите. И тука во тоа се гледа, како да кажам, предприемништвото. Во тоа се гледа, значи треба да ја препознаеш можноста кога да настапиш со конкретна акција. Сега е вистинскиот момент. И Општина Аеродром многу добро тоа го направи и застана како пример како треба сите други да се однесуваат со фудбалскиот клуб Вардар. Затоа што ние тоа најавивме во нашето сообщение, ќе тропнеме на сите врати. Браво. Нема да молиме никого, меѓутоа ќе тропнеме за да го знаеме одговорот. Затоа што да знаеме кој се носи. Статистички ќе водиме податоци буквално да видиме кој е со Вардар, кој не е. Затоа што утре на сите ќе им требаат Комити Запад. Кога ќе дојде нешто македонско да се одбрани. Но Комити Запад и Вардар им се потребни на Македонија, меѓутоа дали им се потребни на елитите? Тоа е прашањето. Меѓутоа тоа не е прашање за нас, ние тоа го знаеме, тоа е риторичко прашање. Дали сме ние, дали е Вардар потребен на Македонија? Нормално, Вардар е симбол на Македонија. Како Вардар, секоја држава си ги негува своите симболи. Сигурен дека 100% сум сигурен дека примеров кој го направи Општина Аеродром и домачалникот, можам да ти гарантирам за четворица други домачалници кои сум убеден дека ќе нема да нидете на затворена врата. Ето, но јаши, и вие сте одработиле својата домашна задача, сте се вклучиле во треба наше, сите медиуми, според мене Скопски, сите они кои си го сакаме, Вардар, им помогнеме на овие дечки. Да. Прво да им се заблагодарим, но ти мислам дека нема фичен начин како да ви се одолжиме. Нескромно, 100 пати да му кажеш на фичо фала е премалку за ова што го прават во моментов. Да, од фала не се живее, значи потребно е конкретни чекори. И тоа што го кажува и Гача, значи за тоа колку они се пожртвувани за клубот, тоа треба да иде наградено. Тоа никаде како не се случува вака, каде само да те тапшаат по рамо и да ти викаат браво мајсторе, издржи уште малку. Тоа треба да има конкретна инјекција во фудбалскиот клуб Вардар, за да има нешто што е опипливо да почувствува вистинска поддршка. Ние можеме тоа да го направиме како група. Можеме, ние не можеме како група да генерираме такви профити кои што ќе ги задоволат нивните, она што го заслужуваат. Меѓутоа можеме да ги поттикнеме сите други, односно да ги ставиме во свршен чин. Веќе ги започнавте првите иницијативи со тоа што прочитавме и скочивте со во медиумите дека веќе новивачката група Комити има определен дел. Ке не обесиш масло повеќе 25% од собствеността. Тоа го најавивме и во минатата емисија дека ќе има еден вид на ревардаризација, реструктурирање внатрешно во клубот, бидејќи тоа ситуацијата го налага. Во клубот моментално нема менеджмент. Ние имаме стручен штаб, имаме играчи, економ, меѓутоа и толку, и газда на клубот. И сега нема започне од некаде. Хиерархија. Да, за спас на Вардар, ако гледаме дека тука се јавува градоначалник на едно од поголемите општини во Скопје која сака да помогне и помогна, веќе се гледа. Следно чекор е ова што го правите прв чекор, во град Скопје. Да, во град Скопје, значи тоа мора да биде паралелно. И ние тука мора да покажеме способност за мултивекторско функционирање. Значи да бидеме способни да бидеме присутни на повеќе страни истовремено, затоа што работите не можат да чекаат. Сега ние веќе и во неколку наврати повикуваме градоначалничката, господата Демена Ларсовска, да не прими, веќе се имаме и видиме еднаш. Мислам дека од таа средба позитивни сигнали добивме. И ми се надевам дека таа средба ќе се случи брзо, затоа што е сега необходна. Да, токму тука. Ајде да идеме во детали. Сега треба оваа одлука, ова реорганизација на Вардар да помине на Советот на град Скопје. Да. Дали имаме закажен термин? Па повикавме да биде тоа во прва
во прва прилика, токму сега кога бевме во општина Аеродром, кога Вардар го доби тој терен, кој што треба да се официализира се тоа многу скоро за недела дена веќе, да биде официјално, па може би ќе излеземе со заедничка пресконференција, тоа видиме. Како таму, од општина Аеродром да почне цела реорганизација на клубот. И треба да помени Советот на град Скопје за да почнеме од некаде. Тоа е за... Тоа се однесува за трансферот на тие 25% плюс една акција. Зошто е тоа важно? Значи 25% од акциите, мислам дека беа 6250 акција 25%, меѓутоа ние добиваме 6251. Таа една акција ја имаме заради тоа што некои одлуки треба да се донесат со 3/4 мнозинство. Така ќе биде, ако не е така во статутот, така ќе биде во статутот. И ние ќе бидеме еден вид на заштита на клубот како што бевме и порано кога клубот беше организиран со колективни членови. И тогаш имахме 25%, значи си ги враќаме тие што ние ги поклонивме, тогаш поклонивме 75% во градот Скопје. Сега со 25%, значи со 25% ги заштитуваме боите на клубот како прво. Никогаш да не може да се смени Вардар да игра со други бои. Седиштето на клубот е градски стадион Скопје. Ние веќе не играме на градски стадион моментално, тоа ни е било нас секогаш како основа, основен постулат на функционирање на групата. Тие точки. Двоите, клубот, седиштето на клубот или градски стадион, Скопје. Што тоа е реорганизација, кој што напоменуваме пак, треба да помине на совет. Треба да помине на советот на град Скопје. И тука ќе видиме, затоа што советниците од град Скопје, не факен политичка партија, се представници на граѓаните на град Скопје. Така. Тука ќе видиме кој е чист скопјанец, и кој си го сака Вардар, кој не. Ќе видиме принципиелност нивна пред се, заради тоа што ако се спроведе анкета во градот Скопје да се види колку е процентот на граѓаните кои што сакаат позитивна промена во фудбалскиот клуб Вардар и односно дали градот Скопје треба да се вклучи во овдека, не е ни тоа прашање, овдека е само донесена одлука да помине на советот на град Скопје, а во договорите стои дека овакви одлуки кои што не се оспорени од никого треба само да формално да поминат. Значи во самиот договор на градот Скопје кој што има склучено со уште со Сергеј Самсоненко, сега е истиот договор само преземен од новиот актуелен собственик. Да. Таму стои дека такви работи, тековни работи само поминуваат формално во градот Скопје. Градот Скопје не може да ги... Меѓутоа, ја ви кажав, принципиелността е тука важна, доколку тие граѓани, тие советници или градоначалничката се чувствува дека го представуваат народот на градот Скопје. Но, значи, тоа треба да го видиме. Тие треба само да ја следат народната волја. Затоа што Вардар е создаден со народна волја. Тоа треба да се има предвид. Нешто што е создадено со народна волја и со народна иницијатива сега се решава, тоа мора да го препознаат. Тука не е прашање дали, зашто ако не го препознаат, значи не е нешто би имало некој проблем. Јас сакам да бидам позитивен и да верувам дека со акламација ќе се донесе ова и сите наредни одлуки. Познавајките тебе и она како се залагаш и колку си активен ова поле да помогнеш со без штедејки, без резерно, не се сумнувам во успех. Гачо, гледајќи го примерот по Миле, веруваш ли во посвет на Миле Вовар? Извинете, што? Дали веруваш во посвет на Миле, дека веќе поминуваат најтешките, не дека ќе ги оставиме за себе. Не, верувам, нормално, ако не би верувале, не би били тука. Да, затоа што многу од коментарите кои не стигаат во моментот, баш се такви, дека дали веруваат. Ја само сакам прво една напомена за Миле, кога кажам за пожртвувалност, сакам то само на кратко да ви кажам. Слободно. Сакам да ги поздравам сите моите фудбалери, нормално тренери, сите вработени физиотерапевти, економи. Тие 10 месеци ние сами знаеме што издржавме и што све нам се случувале, колку пати бевме излажани од многу приказни. Многу пати бевме мртви и многу пати ние фудбалери кажавме крај, але едноставно, ево сега се ежам едноставно, толку собравме таа сила, таа енергија и едноставно не се предаваме. И едноставно ја се заебавам, тоа стварно ќе направам. Дај Боже да нам успе и
Јас лично ќе се ангажирам да снимам еден документарец и сум сигурен дека ќе биде најгледан документарец во историја на Македонија, така да, ако нам успе тоа. Слово што го претрпевте. Да, а за затоа пак ќе кажам, свака част на фудбалерите и нормално тренери и сите тие, а за верба нормално. Ние веруваме на подобри денови. Нормално, не би останале веќе во клубот ако не би веровале. Да, едноставно, јас сум еден пат написал на Facebook еден статус, не сакам да напоменам иманско, али дај Боже да се разбудат сите тие компанији, бизнисмени, да не олавам у политички води, знаете на што мислам, зато што како Миле што вика и комити, и вие и сите ние, едноставно, жално е да се гледа Вардар така да трпи. Едноставно не е тоа мојата работа да зборувам, ама треба да кажам, едноставно ние сите треба да се гордееме со Вардар и ние сите треба да се гордееме кога ќе биде градски стадион полн и ќе навиваме за Вардар и едноставно пак некој Вардар да нам игра во Европа и да прави еден голем маркетинг во Македонија како што правеше. Порано, и ракомет, и фудбал, така да едноставно да се разбудат сите, едноставно треба да го спасам. Треба да ве подрати лака. Да. Кога ги слушам овие зборови кои од срце се гледа дека ги кажуваш, не може човек да остане рамдомочен на оно што го изказуваш. Од тука сакам баш да те прашам, колку беше тешко периодов да ги мотивираш тие млади деца со кои настапувате се во Вардар? С оглед на тоа дека си ти еден од повозрастните таму во... Па нормално, например, окей, јас нормално... Јас то што правам учев нормално од поранешна фудбалери, што нормално бев со постарите. Едноставно, не е лесно, а не е ни едноставно, како се каже, не е ни тешко. Затоа што едноставно ние имаме во тим таква хемија што стварно сите се служуваме, сите се бориме за еден цел. И едноставно од млади до најстар фудбалер стварно функционираме феноменално. А пак ќе кажам, на тие проблеми што ги имаме и да дојдеш таму и ќе кажеш, вика, тоа е надчовечки напор, едноставно. Така да можам да кажам да сме ненормални, али позитивно ненормални. Браво. И едноставно можам само да кажам на сите што нас слушат, дека идеме до крај и сме 100% мотивирани и сигурно дека ќе нам успеа. Биле, колку појаки ќе ги напоредните генерации на Вардар, се надевам дека некад ќе имаат оние помлади сега што тренираат во Вардар, кој ќе ги слушнат овие зборови на еден фудбалер голман кој што е Вишо Гачевски, колку ќе бидат појаки во светот на што ќе ги чека во иднина? Ова е историски запис, ова све што го говориме останува за навек. Затоа е важно тоа што ќе го кажаме да биде издржано. А све што кажа до сега Гачо, све е вистина и све е издржано. Ние треба да идеме од успехот да се навраќаме, па наваму да дојдеме. Сакам ја да се навратам на една ситуација, па да прашам дали на државата е потребно такво нешто да има, бидејќи спортот, како што знаеме, е најголемиот амбасадор, а фудбалот е најважната работа во светот, не е веќе најважната споредна, бидејќи е повеќе од тоа моментално. Да се навратиме на еден момент кој што не може да биде по-грандиозен, значи победувањето на Фенербахче во Истанбул. Утакмицата завршува, 2-1 даваме гол. Тогашниот тренер Григоров... Не, Челујановски. Не, кој го даде голот? А, Николе Григоров. Григоров. Да, за 2-1, да. Джигаури е Николе Григоров, да. Така беш. Го дават гол, делириум на трибина. Значи, 200-300 луѓе, бехме во Истанбул, 250 луѓе. У Истанбул, стадионот 50.000, такво нешто, таква атмосфера е многу редка на стадионите воопшто во светот. Значи, ја би ги споредил, таа атмосфера што има Фенербахче, Бешикташ, турските Галатасаре, да, со Рая Казабланка или Видат, значи, од Северна Африка, клубови кои што сега се вода, да кажам, кој... Меѓутоа, она, главното се случува во подтрибинскиот простор. Значи, ја пееме, ја излези Ѓурѓо, сега се не знам кој ќе помислам. Они не знам дали знаат или дали ги гледали, имаше, мислам, излезено снимката. Има, гледав, да. Тоа е нешто... И сега, прашањето е дали ние треба, пак е реторичко прашањето, дали ние треба сите заедно да застанеме
да одбраниме една таква убава приказна, значи нешто што е наша историја, меѓутоа наша сегашност и наша иднина. Ние не можеме пластично сега да се префрлиме на друг клуб, бидејќи знаеме дека Вардар на некој му одговара да го нема. Бидејќи Вардар тоа што го представува на некој му е проблем. И тоа е многу чудна работа. Значи ја не знам. Па ево на пример сега извинете, на пример како викаме за проблем. На пример мислам дека само во наша држава може да се деси 2017 да играш Европа лиг, малце ти фали до Лига шампиони и за две години да испаднеш во втора лига. Јас сум сигурен тоа што бев дел од тој тим наредна година. Ако би имали подршка нормално да не зборам сега. Игравте во Лига на шампиони. Сум 100% сигурен дека со некое ново заселување сум 100% сигурен дека ќе играме Лига шампиони. А ние за две години испаѓаме во втора лига, што е невозможно, така да бараш на Google таков клуб нема да најдеш ни во Индонезија. Па нема да најдеш. Индонезија организирана држава, 200 милионска држава зборим. Значи нема да најдеш ни у Бијафра, у Мадагаскар, у, не знам, у некои држави кои што. А колку скопјани се желни за некој спортски успех? Сведоци сме на ракометниот клуб Вардар кога освои Лига на шампиони. Да. Кога искочи на плоштад и стар, и младо, и деца, и баби, и со кучина и со мачина и ги пречека фудбалети, колку сме гладни како народ за таков успех. Так, так, а имаме условия. Легенди како слободно ќе кажем како Фишо кои го поминува дното, издржува и е уште мотивиран да направи нешто за Вардар, а некој таму компанија или политика. А, па он мора да даде уште за Вардар. Иде да. Он чекај се, ние се договоривме, он има 100 настапи без примен гол. Он треба да стигне. Види, голманите, многу интересно, голманите имаат, може да достигнат многу подлабока старост фудбалска во однос на фудбалерите од среден ред, кои што многу повише се трошат или од напад. Голманите, не дека не се трошат, се трошат, меѓутоа, ние може да го имаме нашиот Лав Јашин тука моментално. Да, да, да. Значи, не знаеме. Ако хумите запад наумиле нешто да знаеш, мислам, да издаеш, нема лесно откажување или дање предвремено пензија, така да ти си веќе икона на Вардар. Нема лесно живење, не, затоа далеко, али нормално наш цел, кажавме денес што и како и тоа е. Јас верувам во, да, ја верувам во постојато утре и тоа го почнавте, биле вие, да. Така да. Дали сакаш да ми соопштиш некој друг детал, некој убави вест? Не, можам да кажам што е нашиот план, пошто е тоа што го правиме јавно. Комотно ја можам и комотно и да повикам, да ги повикам и градоначалниците, директно тука да го збориме. И повикај. Ние неаме ништо. И повикај. Отворен повикај, да, да. Во емисија слободно можеме да дискутираме, затоа што ние неаме никакви задни теми или нешто што не можеме, што не би сакале да дискутираме пред јавност. Све е отворено кај нас, затоа што нашите намери и нашите цели се искрени. А на кога имаме искрена цел, ние нормално дека ќе одиме до крај. Жртвата тука не е спорна, која што треба да ја дадеме. Ја тука дури и лично чувствувам нешто што имам такво чувство дека јас треба да дам некоја жртва за овој Вардар. Не дека предходно не сум ја давал. Меѓутоа, ја и кажав и многу прилики дека нашите имиња не се важни, затоа што важно е оно што го представуваме и целите кон кои што тежнееме, идеалите да ги остварим. Вардар е тој идеал. Вардар е идеалот за кој што вреди да се живе. Не сакам да зборам дека вреди морбидни работи, меѓутоа пред се ќе кажам дека вреди за Вардар да се живе и да се дада секоја жртва, да се обележи црвена линија во песокот и таа линија никој да не смее да ја премине. Так. И тоа ќе се случи. Тоа го кажувам јавно на говорница, кажувам дека нема компромис за Вардар да има. Тоа што ќе се случи во заедништво, како заедничка одлука на сите нас, на тие кои што ги повикуваме, на тие кои што веќе се повикани, со тие кои што сме се видели и со тие кои што ќе се видиме. Значи тоа порака мора да ја знаат дека Вардар мора да биде пред се во сите разговори. И кој ќе се вратиме, да се навратиме може сега на планот наш тоа. Да, затоа што доаѓаме да не до крајот на мисијата, па чисто сакам овој новитет да го најавиме на нашите гледачи и слушатели. Едноставно очекува најавме дека ќе споделиме некои новости кои нели се гледа светло во тунелот за Вардар и за овие момци. Значи ја кажавме и предходната им тука исто. Да, помнавме предходната мисија што е нашиот план. Нашиот план е трансформација на долгот на Вардар. Прво, тоа треба да биде приоритет не само наш, туку на секој газда што ќе доаѓа
понатамошен, за сите акционери, кособственици на Вардар, бидејќи ќе кажам кособственици, бидејќи ја не очекувам Вардар во иднина некогаш да има повторно само еден собственик. Бидејќи тоа се покажа како непрактично. Подобро е да има борд на одбор, да кажам, управен одбор, составен од повеќе сфери на општеството, шарено лико да биде, меѓутоа Вардар да биде она гравитација која што ќе го обедини целото тоа ткиво внатре. И управниот одбор да функционира како што функционира клубот моментално и кога е во ваква ситуација. И заедништото кое што владе на клупата на Вардар во собликувалната со трибината. Тоа ќе биде рецепт за успех. А тоа како го гледаме? 125% плюс една акција која што нас ни се припишуват, ние сме повторно гарант на клубот. Се покажува столбот мора да бидат, мора да бидеме, затоа што не дека тука е некоја суета во прашање, него тоа е реалноста и тоа е логика. Праксата го покажа дека е потребен. Праксата покажа дека народот повеќе ни верува на нас како на навивачка група отколку на, да кажам, на некој бизнис, директор бизнис. Е, така. Реалноста е таа. Конкретно може да кажеме дека народот повеќе ни верува на комитетот отколку на раководството на клубот. И ви верува. Тоа не е скромно. И ви верува, што ви најавите на социјалните мрежи дека повторно ќе ми бидете гости. Да. Морам да ви ги пренесам поздравите сите оние кои ми пишаа. Мора ти се заблагодарат на сета она енергија која ја даваш и си максимално вложен. Давајќи се твоето приватно време кое треба да се го посвети со фамилијата, ти се посветуваш буквално на Вардар за спас на овој клубот и Милен, и твоето име треба да биде некаде вбрежено во овие кризни периоди на Вардар и ќе биде. Така да, Гачо, сакам да те прашам нешто што гледаме дека работи видат кон подобро. Не очекуваат, кој што кажа, му ще тренат превари и одиме во Бараш. Да. Кам се на терен, како сте губиш? Нормално. Прва лига? Тоа на Метсел. За тоа и се бореме и тоа не сдржи во игре. Само на тоа размислуваме и само тоа е нада за сите нас. Нормално сега, не разбирате. Ја сакам само нешто друго да кажам, ако смеме да кажам. За сите тие вардарци што се прават и што се ударят во градите, нека, извините на израз, нека дигнат малце гъс и нека малце помогнат кога е тешка состојба. И затоа што во тешките моменти се гледа прав вардарец, а не е нормално кога е убаво све посеено со млеко и мед, како беше порано, јас сум вардарец, а јас сум вардарец. Много луѓе е обекело и много луѓе се ударяло во гради, сега их нема никаде. Не сакам да их напоменувам, али сакам само да им кажам од мене, од срце и од сите, нека малце се ангажират, затоа што кога е на клубот најтешкото, и ако го сакаш вистински така клуб како што зборат, нека помогнат. А за крај можам само да кажам во име на сите од клубот, нека ќе се бореме до крај, со срце на терен. Ќе ми ја поздравиш цела екипа. Да. На сите оние момци кои сте овие 10 месеци повише во агонија го претрпуват ова, ќе ги поздравиш сите, ќе ми ја пренесеш енергијата која скопјани дишат заедно со вас и навиваат и несумнено ќе бидат секогаш на трибината, без разлика што да се случи, ние знаеме дека ќе се случат најубавите работи. Да. Затоа што го гледаме, веќе конечно излезот од ова, веќе скупјани си ставаат прст на чело и мислам дека искачате од оваа агонија, благодарејќи на Миле кој е еден од, како да кажам, да, вожите на оваа преродба која му се случила на Вардар. Закад од мене, само честитки, големо поклонување пред тебе и пред цела екипа што бевте истрајни да го носите дресот кога е најтешко. И сте пример за сите оние генерации кои доаѓаат и после вас да знаат како да се стакаат црвено-црните бои. Фала ви многу. Така, верувам дека имам уште малку време за да кажаме у кратки црти повторно презентацијата за тоа што ќе, како го гледаме ние визијата за новиот Вардар. Визијата за новиот Вардар, ви кажа, е малку шерено лика. Сакаме да направиме некоја адхок варијанта за моментален спас на клубот и долгорочна стратегија. Во таа долгорочна стратегија која што веќе е започната е спаѓа трансформацијата на клубот. Као што кажат, во столбот на клубот треба да бидат комити со 25%, тоа е дискутабилно за процентот, односно може да се смени.
во сок во зависност од потребите. Тука треба да биде градот Скопје како друг столб кој што треба да има златна акција. Значи, комети градот Скопје и Пуик треба да имаат златни акции, односно своевидно право на вето за некои одлуки. Тоа треба да биде во статутот точно наведено за кои одлуки. Да биде заштитен клубот. Тоест, нема, тука има зошто и ги наведуваме овие три. Значи, градот Скопје како основач, Пуик како собственик на градскиот стадион, значи што располага со градскиот стадион и другите слични објекти, и комети како константа која што е тука со Вардар. И пет, нашето основање, најувачите на Вардар се еден од столбовите. Тука се општините, кои што ќе ги поделам на два две категории. Првата категорија, односно категоризирањето, е според жителите и според економската моќ. Тука ќе ги заеме, значи, веќе аеродром, Газибаба, Киселовода, Центар, Карпош, Ѓорче, Бутел, Ѓорче. Тие како прва, да кажам, прв ранг на исти се сите, нема рангови тука, меѓутоа, е да кажам, првите општини, првите седум општини се тие и уште четири општини, како Петровец, Илинден, Сопиште, Чучер, Сандево, кои што исто така се со население кое што според нашите неформални анкети кои што ги имаме се мнозински за Вардар. Во самата општина, значи населението го сака Вардар и она што го представува Вардар. Тие општини би добиле согласно големината и економската моќ акции кои што се во различна номинална изразеност, значи едните би ги издвоиле со 3% или другите со 2% или 4% со 2%, да има сепак гласот кој што го имаат народот кој што живее таму, бројноста на населението да има удел. Трансформацијата на долгот во блок ќе биде една од раните фази на тоа што ќе се случува и репрограмирање на долгот на Вардар во управата за јавни приходи. Ја јавно ги повикувам управата за јавни приходи да го разгледаат ова прашање, бидејќи ние веќе бевме таму еднаш, ми кажаа дека постои таква можност, меѓутоа дека треба за тоа да се донесе политичка одлука. Па еве ги повикувам јавно. Нека донесете политичка одлука. Донесете политичка одлука, значи трансформирате го долгот на Вардар на подолг период, затоа што така ќе биде вратен и така ќе биде правдата задоволена, бидејќи даношните обврзници ќе знаат точно дека тие средства што тие се нивни средства, нели дека ќе бидат вратени, државата ќе биде сигурна дека ќе бидат вратени. А како? Со тоа што ваучер системот и другите примања кои што се фиксни во Вардар, од УЕФА, од тренинг компензации. Добро, тренинг компензации и солидарити не се фиксни, меѓутоа се постојани, бидејќи Вардар секогаш има трансфери на фудбалери, бидејќи има многу силна младинска пионерска школа, традиционално силна, која што моментално не е баш во најдобра состојба. Отом потом, нели? Сега го добивме игралиштето во аеродром, кое што е наменато токму за младинска пионерската школа, која што треба да биде основен и главен столб на фудбалскиот клуб во иднината. Од таму треба да се раѓаат и да се таленти има. Меѓутоа треба убаво да се прекалат и еден мал процент барем да испливува во првиот тим на Вардар. Значи тоа е богатството. Ти кој ќе создадеш деца, значи од деца кои ќе ги едуцираш, кои ќе ги тренираш да бидат во првиот тим на Вардар, ти имаш веќе основа на клубот, нешто што го прави Ајакс, да кажам, или Динамо Загреб во балкански рамки. Тука исто така, покрај ова би повикале за најуспешните фирми во Македонија, исто така би им понудиле акции и во тој управен одбор и тие да имаат свои членови, а обштините, бидејќи во некоја консултација со нив, некој може би нема да сакаат да ги примат тие акции, да се обврзат да имаат место во управенот одбор на Вардар, со тоа обврска плюс. Меѓутоа тоа нека биде аманет. Им ги даваме тие акции, они на секој градоначалник и совет, една општина е најмалку што може да направи да најде една компанија која што ќе ги замени нив на нивни аманет нека биде. Ние ги даваме нив како институции, не како партија. Тоа сето што те слушам, шемата е направена, само треба да се спробат. И да се донесе таа унаводници, ќе кажам, политичка одлука. Политичка воља само се треба, а таа политичка воља ќе биде изнудена сега, затоа што ние немаме веќе време да чекаме да ни замајуваат со лажни ветувања, како што цело време ги слушаме, се надеваме дека не се лажни, ние, не само ние, играчите слушаат, може да потврди играч, дека нивме ветувано исто така, дека ќе дојдат мađарски инвеститори, ќе дојдат вакви, такви, меѓутоа тоа нема реалноста, покажува дека тоа не е ништо сериозно, бидејќи тој што сака да влезе во фудбалскиот клуб, да што прево интерес, тоа ќе го каже... Го каже Гашо Преска, вика, кога кажа, тие што се вардарци, да. Сега да ви видиме колку сте
Врзарци. На тој повик сакам да се надоврзам и јас. Еве, јавно ги повикувам, ја повикувам бизнис заедницата во Македонија со едноставен пример нека го следат патриотското друштво. Денеска, што еден скром, мислам, помош која што е многу значајна, мала меѓутоа многу значајна. Мал голема тежина. Да, и еден русек платен, да кажам, во ресторан во Скопје. За фудбалски клуб. Нешто што треба Вардар тоа да го има, што не може, не треба да го биде никога што спорено. Да, бери, затоа што веќе го пробивме терминот, не си имам многу, да, стандарно, значи, ти си ми тука, Гачо, ке го оставиме за овие тринат преори да буквално собереш сила, храброст и уште еднаш да ги мотивираш сите, како што знаеш, да го правиш тоа најдобро во Соблекованат и да го следат од пример. Ти ги пренесувам тие честитки на нашето, на нашите слушатели, на нашите гледачи. Веруваме во вас, па ќе ти повторам, ти благодарам од името на сите кои знаеме што преживувате овие 10 месеци. Скопје не заборава. Скопјани не заборават. Искрените Скопјани, урбаните Скопјани, сите оние кои сте го сакаме Вардар, нема да ве тапшиме порамо како што бевте тапшени него. Во најмала ситуација ќе ја покажем она љубов и она почит која ја заслужуваат. Уште еднаш ти се поклонувам и ти благодарам што беше дел од емисијата. За убави работи ќе се видиме после овие тринат преори, кога пак ќе ја чекам на гости. Нема проблем. Фала ви многу и вас на покана, па се гледаме. Така, миле, фала ти на тебе, што секогаш си ми гугал, кој што кажа за Вардар. Сите викаат енергијата на Миле, која има и која се залага за Вардар, е нешто што во поново време му фалеше на Вардар. Јас секоја штука, значи без лажна скромност, безусловно сум тука за Вардар, затоа што тоа е чувство кое што го имам. Дека морам да придонесам, затоа што толку долго време сум тука, толку долго време сум со Вардар, со комити, и имам таква, чувствам таква одговорност дека морам да направам нешто и јас. Значи јас сум дел од сите нас, сите сме исти. Јас сум Комети Запад, не е важно моето име и презиме, ниту ова, ни една друга емисија, затоа што ја немам лични амбиции кои што сакам да ги остварам. Ово преш од љубов за клубот. И да се подсетиме со една мисла на најголемиот син на македонската револуционерна борба, кој што е пред точно 120 години на денешен ден во Баница. Јас не познавам друг народ кој страдал од предавствата на своите синови како македонскиот. Се надевам дека таа фраза, дека ќе се измени и дека конечно Македонија ќе доживе победнички фрази да доживува, да ги живееме тие победнички фрази, преку Вардар да изградиме Македонија. Тоа е мојата визија. Се заборави малце, се губио на сето наше, што кажав на почетокот на емисијата, сето наше е македонски, сето што треба си го врнуваме, но еве, ако из овој етер можам како уредник и собственик на оваа емисија малку да помогнам заедно со тебе, вратите на Скопје Урбано приказна за тебе се секогаш отворени, ќе апелираме, ќе подсетуваме, ќе ги повикуваме јавно и нема што страши. Тоа е, нашата борба мора да трае, нема откажување и нема компромиси. Па да, кога гледаш еден Филип Гачевски со како фелони, со како стан се говори, тоа што останува. Не важно да биде погодна ви вачот. Значи, може, ама сега ја ќе треба да нешто плус да направам после, не може така. Дечки, ви благодарам уште еднаш што бевте дел од Скопје Урбано приказна. За убави работи се гледаме после овие тринат превари и да проставиме некаде заедно кои што знаат Комети Запад, само Комети Запад знаат да направи во Скопје таа атмосфера. Се дубава просто во центарот на градот. Да, ви благодарам уште еднаш што ја држите приказната за Вардар жива и што сте проактивни на оваа тема. Ова Вардар тоа го заслужува и треба да го следат ваши примери и останатите медии, пишани, електронски, ТВ, радио, постојано. Так, почитувани слушатели, се надевам дека вие пак го пробивме терминот, но стана збор за Вардар, се е дозволено. Ви благодарам, се надевам дека го задржавме вашето внимание. Со мене беа Филип Гачевски, гомонот на ФК Вардар, легендата и пак ја кажам за мене икона во поново време на нашиот фудбалски клуб и милиот Комети Запад кој повторно ќе си го имам во студио затоа што со него муабет и за Вардар можеме да правиме и неколку часа и нема да ни е досадно ни вас ниту нас. Така да останете на фреквенцијата на Радио Лидер, сакате го Вардар, подржете ги овие момци кои навистина заслужуваат да бидеме со нив како и секогаш во овие последни тринат превари, да го вратиме Вардар онаму каде што припаѓа. Повик до сите оние политичари. Донесете политичка одлука, како што кажа Миле, не е тешко, треба само да се сака.
треба само да си скопенец, да се сакаш Македонија, да си го сакаш Скопје и да си го сакаш Вардар. Затоа што и после вашите мандати ви треба, како што кажав, да оставите нешто. Ево ова нека биде нешто што ќе го оставите, што ќе треба се гордеете утре дека сте биле дел од политички одлуки, сте ги донесли овие одлуки кои сега на Вардар и на овие момци највеќе сте им потребни. Ви поздравувам од студиото на Радио Лидер и ви закажувам уште една средба со уште една Вардарова легенда, веќе нареден четврток го очекуваме и легендата на Вардар Васе Рингов да биде овдека, каде што со него ќе поразговараме за сето она што Вардар го преживувал низ годините и за оние, морам да ги кажам, и искрени сълзи кои Васе ги појави пред определен период на ТВ екраните, каде што човек не може да остане равнодушен. Имам уште многу разговори за Вардар, нема да затвориме приказната, се додека не го видиме таму каде што е. Ви поздравам од студиото на Радио Лидер и ви посакувам пријатна вечер.